Почитувани, распуштање на советите на судии и јавни обвинители мора да има. Двајца членови фатени во поткуп, а друг судија го пушти во домашен притвор Блерим Рамадани за да избега. Наке Георгиев и Иџет Мемети, од кој едниот беше член на Судскиот совет, а другиот заменик претседател на Советот на јавни обвинители, не се единствените кои треба да одговараат. Тие го земале поткупот и извршиле притисок, а по нивниот притисок постапиле и други судии и обвинители. Одговорност и разрешување мора да има и за судијата и обвинителот во случајот со Боро Марлборо. Тие не се достојни да ја извршуваат функцијата, а институциите да откријат дали и кај нив завршиле дел од парите. Целиот систем е трул. Одговорност мора да има и за Пајазит Пајазити, кој прифати Иџет Мемети да помине со условна казна, иако признал дека земал мито и влијаел на судски одлуки. Што требал Мемети повеќе да направи за да добие затворска казна? Истиот тој Пајазит Пајазити е судијата кој го пушти во куќен притвор Блерим Рамадани за да може да избега. Очигледна е спрегата и корумпираноста на Наке Георгиев, Иџет Мемети и Пајазит Пајазити, но и сите луѓе кои тие ги назначувале, а се судии и обвинители. Затоа е потребно целосно распуштање на Судскиот совет и Советот на јавни обвинители. Ако остане вака, народот целосно ќе ја изгуби довербата во судскиот систем. Ви благодарам.